129 нарушувања на јавниот ред и мир се регистрирани на територија на општина Газибаба во првите 4 месеца од годинава. Од нив 115 нарушувања се комплетно расчистени. Овие податоци ги соопшти командирот на полициската станица Газибаба Сашо Велковски на првата седница на локалниот совет за превенција, кој има за цел подобрување на јавната безбедност и превенција на негативните појави врз јавната безбедност. Црна точка во општина Газибаба се смета делот од Сингелич до Стајковци, односно на овој дел се случуваат најголемиот број нарушувања на јавниот ред и мир, но сепак се намалени во споредба со претходните години. За таа цел, со ребалансот на буџетот на општина Газибаба, ќе се одвојат средства во втората половина од годинава да може да се дислоцира последната автобуска постојка на автобусот со број 45 и 23 и да се изгради нова автобуска на површина од 5000 метри квадратни, кај игралиштето Фортуна во Сингелич, каде што ќе има мини плоштад, просторот ќе биде целосно осветлен, фреквенцијата на луѓето ќе биде зголемена, а тука наскоро ќе биде отворена и нова канцеларија за превенција. Со ова ќе се придонесе да се намалат или воопшто да ги нема прекршоците. Канцеларија за превенција ќе биде отворена и на 23 мај во Стајковци. Оваа канцеларија била уништена со поплавата во 2016 година, но сега е обновена и повторно ќе биде отворена. Со овие две канцеларии за превенција во најкритичните места во Газибаба се очекува работата на локалниот совет за превенција и присуството на терен да влијае на безбедноста во општината и да се превенира воопшто да не се случуваат несакани настани со кои се нарушува јавниот ред и мир и се загрозува безбедноста на граѓаните. Градоначалникот на општината Борис Георгиевски информираше дека пред 2 недели во соработка со UNDP и ОПСЕ започната реализација на проект за доближување на учениците и нивно мултиетничко заедничко работење во сите 11 основни училишта, во чии рамки учениците секој викенд имаат работилници, а резултатите ќе бидат презентирани на 3 ноември на денот на општината. Но ова е само една од активностите на општината за доближување на учениците. Исто така се планира да се вклучат и средните училишта и факултетите, а и родителите на учениците во разни едукативни средби и работилници, кои ќе допринесат да се промени лошото однесување на децата, за кое, како што посочија представниците на МВР, неголема улога имаат социјалните мрежи, порталите и медиумите. Исто така посочено беше дека треба повеќе да се вложува во спортот и образованието. Статистичките податоци покажуваат дека физичките насилства и напади се намалени, но сепак треба да се продолжи со активности и да се направи акционен план за реализација на сите активности, насоки и мерки за безбедноста во општина Газибаба.